Па самата одбрана у ствари е валидација на целокупниот наш труд во изминатите години, едно заокружување на процесот на препознатливост на медицинскиот факултет во Штип, како во Штип, така и во регионот и во пошироко. Значи, ова ни е еден свечен чин за нас, се подразбира, е мотив за да продолжиме понатаму. Имаме уште голем број на студенти кои што се во процес и во фаза на изготовка на докторски дисертации. Веројатно и интерес за понатаму да се пријавуваат студенти, да се запишуваат на третиот циклус. Дали има интерес? Така е, интерес од владе, имаме голем број на ментори, отворени сме за соработка и сите заинтересирани нека полевалат, тука сме, ќе најдеме заеднички јазик. Што значи за научното ниво на самиот факултет за медицински науки, третиот циклус воопшто на студии? Па третиот циклус, сушност, е највисокото ниво. Тоа практично е карта на факултетот. Колку повеќе докторски кандидати, докторанти, толку нивото на универзитетот у поглед на науката се подига, бидејќи практично докторските студии представуваат наука, односно истражувања во одредена област која што ја одбрал кандидат. Вие сте ментор на денешниот кандидат, колку сте задоволни од како сте задоволни од она што беше работа со кандидатот? Па ја да ви кажам, немам зборови да го искажам моето задоволство, затоа што она е мој прв кандидат, е ми е прв кандидат на нашиот факултет, така да стварно имав привилегија да го доживеам тоа.